Океј, здраво, здраво. Еве сме повторно втор дел од нашите разговори кои што ќе бидат серија разговори инспирирани од текстовите кои што луѓето, авторите со кои што зборувам ми ги доставиле. Денеска во серијата огледи за системска трансформација на еднината, после Здравко Савевски, ја имаме и Симона Гетова. Здрава, Симона, и фала што се приклучи конечно на оваа тема и официјално и формално да се размениме. Да, фала многу што ме покани. Се знаеме ние од наши разговори дека ова ни е една од омилените теми. Буквално така што ми е драго што ќе може да бидат, што ова е дел од една поголем круг на разговори во насока на праведна и одржлива иднина. Морам да кажам, еве да искористам јако е второ видео, да искористам оваа прилика да кажам дека оваа проектна активност ја работам комплетно инспирирана од познанството и другарството со тебе во овој краток период колку што имавме време да се подружиме пред да си заминеш. Како што спомна ти, доста време, многу малку време поминавме заедно работејки, а многу време поминавме зборувајки како би работеле заедно и на што би работеле заедно. И ти благодарам за тоа и фала ти што се вклучуваш директно од, сега ќе ни кажеш каде и какво е. Јас те поздравувам од мојата тераса на универзална сала, сум тука близко едно мало. Овие денови е супер времето, состојбата со пандемијата не е баш добра и токму за тоа од наместо накви face-to-face диалози преминав на снимање на вакви, а со тебе и ќе морам заради тоа што за време на планирањето на оваа активност штракна и си отиде. Па кажи како е у Барса, Симона, и времето, а и ситуацијата. Денес е особено облачно, да. Денес е особено облачно, иако е доста топло се уште овде. Малку денот почна доста негативно. Гледаме што се случува на цел свет, гледаме во Нигерија што се случува после некоја радост од успесите во Боливија, веднаш тоа никако не удира во глава, таа реалност не удира во глава. И овде буквално денот ми почна со читање на вест дека Шпанија има преминато 1 милион случаеви позитивни на COVID-19, што не е супер, секако е време кое многу е тешко за живење, за действување, но мислам дека исто така е момент кога дефинитивно можеме да реобмислиме начинот на живење, начинот на функционирање и системот во кој што живееме и кој ги овозможува ваквите неправедности да се случуваат. Како си ти, пошто отиде у Шпанија? Почнувам докторски студии и со истражувањето за докторските ќе ги разгледувам моделите на интегрирана социоеколошка правда во постсоцијалистичките земји. Значи, дефинитивно сум уште многу инспирирана од се тоа што може нашиот регион да понуди, од тоа што го имаме, од тоа што сме го имале и од тоа што имаме потенцијал да го имаме кај нас. И освен тоа, и потенцијалот за инспирација од тоа што може светот да научи од нас и од нашиот регион. Така што ќе се враќам често, како во Македонија, така и во останатите држави од регионот. Супер, ти воедно и се наоѓаш, онака да искажам мала доза на љубомора, бидејќи се наоѓаш и во едно од средиштата на општествените промени кои што се по мој вкус, да речеме, или кои што јас ги идеализирам, а тоа е муниципализмот и феминизацијата на локалните политики. Живееш у еден град, кој е градоначалник или градоначалничка сега на Барса? Да, сега ме фати од тесно, мора да проверам. Да, мислам дека повторно ја врати Ада или не е ни важно. Меѓутоа Шпанија и одредени помали локални заедници, места, а и поголеми градови во Шпанија се некои жаришта на наслучувањата од оној вид за каков што токму сега и ќе поразговараме. Значи, за сите кои што го гледаат ова, и Симона е една од авторите, една од авторките на текстовите кои што ги уредувам и собирам, а кои што се треба да бидат онака оптимистични, радикално оптимистични текстови за премислување на нашата иднина, но во контекст на нашата експертиза, секој посебно која што ја собрал, а особено во контекст на преостанатите 10 години за реагирање кои што ги имаме во контекст на климатската катастрофа. Со Симона многу често збориме за потребата од феминистичка трансформација, не само на политичкиот систем во кој живееме, туку и на работните услови во кои функционираме, па дури и на нашата активистичка, еколошка борба. Така да, минатиот разговор со Здраве го почнавме со, случајно беше така, па и овој пат, и мислам дека овој пат ќе биде во контекст, го почнавме со препорака за книга и автор. Го спомнавме Джейсон Хикел и Подалба. Тоа беше препорака од Здраве до мене, бидејќи сега скоро ја има преведено и имаме македонско издание на таа книга. Ти твојот текст го почнуваш со Арундати Рој и неколку цитати неизини. Може ли ете да го почнеме овој разговор со тоа зошто не ја спомнува, што би препорачала да се прочита, што е нејзиниот лик и дело? Така. Да, јас сум вечно инспирирана од Арундати Рој, од се што имам од неа прочитано и едноставно ми е и толку инспирирачки, но и смирувачки да ја слушам кога зборува. Таа е една од ликовите кои што на толку елоквентен, мокен, но сепак нежен начин ги објаснува проблемите со кои се соочуваме на глобално ниво, но исто така ги воочува и оние и проблемите кои што се случуваат во Индија. И тај ги опишува на начин на кој што не станува јасно дека можеме да ги направиме паралелите помеѓу тие несоодветности, неправедности и во нашите локални заедници и на национално ниво кај нас, исто како што нешто се случува на пример во Индија, како што се случува во некаде во Африка, некаде во Северна или Јужна Америка. Така што поради тоа и тој цитат со кој што го започнав текстот некако ми имаше многу смисла во однос на нашите разговори, во однос на разговорите кон феминистичка трансформација за таа иднина во која што сакаме да живееме. Бидејќи иако звучи толку цврсто, сепак има елемент на таква флуидност и нежност во она што го објаснува. Би можела да го прочитам, но се не знам дали тоа не е планирано за понатаму. Ако прочитај го, мислам дека ќе биде убаво да се чуе. Значи, вака, нашата стратегија треба да биде не само да се спротиставиме на империјата, туку и да ја обколиме, да ја лишиме од кислород, да ја посрамиме, да ја исмејуваме. Со нашата уметност, нашата музика, нашата литература, нашата тврдоглавост, нашата радост, нашата брилијантност, нашата чиста немилосрдност и нашата способност да ги раскажуваме собствените приказни. И токму заради... Да, извини. Не, има токму заради ова сакав да го почнеме разговорот, зборувајќи за една жена, инспирација, литература, книга или што и да е, бидејќи и како се согласувам со ова, но веднаш ти си една од ретките личности со кои што можам да зборувам, односно од кои што можам да учам за овие општествено-политички теми, меѓутоа кои што не доаѓаат од автори од белиот машки запад или од оној дел од светот од кој што најмногу ние примаме било какви наративи и теорија. И со тебе најмногу, можеби со Славчо, евентуално, со тебе најмногу имам зборувано за ова, за таа некоја интерсекционалност и деколонијален феминизам. Сега, кога ја спомна и Арundhati Roy и она што таа го зборува, практично дека и покрај тоа што физички му припаѓаме на глобалниот север, особено во однос на колонијалното минато, и во однос на и политичките услови и на, да речеме, на типот и морфологијата на земјата која што ја имаме, делува дека имаме многу повеќе да научиме од овој некој свет отколку од овој за кој што се имаме закатанчано и кон кој што се обидуваме, нели, да се реформираме. Така, и еден од клучните термини во твоите текстови е таа интерсекционалност и деколонијален феминизам. Па ајде од Арundhati Roy да преминеме на тоа. Да, јас секогаш викам дека ние сме на маргините на глобалниот север. И тоа што ни се случува и оние аспирации кои ги имаме во моментов се на некој начин и доста абсурдни, бидејќи чувствувам дека не сме си дале време да застанеме и да размислиме што ние на вистина сакаме за нас, за нашите за себе индивидуално, за нашите заедници, за нашите граѓани и за нашето поднебие. И таа аспирација кон Европската Унија и кон западниот свет е некои елементи од тоа може се уште да бидат задржани во нашите визии, но реално ние се уште не знаеме што сакаме. И интерсекционалноста ја спомна во насока на тоа дека многу од општествените научнички и академици, но исто така и активисти за климатска правда и еколошка правда, ја се служат со таа аналитичка рамка за да ги анализираат елементите кои што во текот на нашите животи ни даваат некакви предности или не подлежат на дискриминација. И колку тоа е апликабилно за една индивидуа, толку и за една група или за едно поднебие на некој начин. Така што начинот на кој што ние во Македонија или некоја заедница, ете во рурална Македонија, ги чувствува климатските промени или неможноста да придонесе до носењето на одлуки е многу послично од некоја заедница во рурална Кенија, например, отколку со рурална заедница во Германија или во Франција. Така што начинот на кој што гледаме е интерсекционалноста ни кажува дека можеме да ги распарчиме тие некои идентитети и состојби во кои што сме моментално и да ги анализираме како системот влијае на нив слоевито. Кога сме веќе кај овие термини, ќе нафрлам уште неколку клучни термини што ги издвоив од твојот текст, кои што ете сакам да ги продискутираме, кои што ќе ме доведат до главното и суштинско прашање тука. Значи ти зборуваш за длабока грижа за другиот, за вбризгување надеж, за рамноправност на живи суштества, не само рамноправност на мажите и жените или луѓето. Сите тие се некакви клучни термини од една работа за која што пишуваш, а тоа е феминизација или феминистичка трансформација, дали на нашата иднина, дали на политичките системи во кои што функционираме и така натаму. Што е тоа? Што е? Каква е таа феминизација? За кого е? Што е твоето? Зошто ја предлагаш? Зошто те интересира? Затоа што верувам дека би доколку се стремиме кон тоа, ќе си го олесниме и ќе си го подобриме животот на нас себе си самите, но исто така и на нашите заедници, на луѓето околу нас, на местото во кое што живееме. Зошто го велам тоа? Бидејќи системот, патриархално-капиталистичкиот систем во кој што живееме моментално не прави да бидеме оттугени од самите себе, едни од други, но и од природата. И тоа го прави многу полесно кога системски е нормализирано таквото сочувствување, тогаш е многу полесно да се исече една шума, да се екстрахираат разни минерали, да се постави хидроцентрала, да се стопираат реките и да се уништи екосистемот околу нас и да се уништи и на многу заедници и начинот на добивање на примарни примања од земјоделие до сточарство и слично. Но освен тоа, исто тука многу голем дел е и кога сме оттугени, ја губиме и таа моќ која што всушност ја имаме доколку действуваме колективно. Значи, кога не се грижиме самите за себе и за нашите најблиски, или се грижиме на едно просто, чисто superficial, површно ниво, наместо вистинска длабока грижа за добровитот на самите себе и на таа друга личност, тогаш е многу многу поразлично и како ќе се солидаризираме со се околу нас и со сите други околу нас, но не и само со оние кои се во нашите најблиски, во нашата физичка околина, но и со оние кои што ги чувствуваат истите тие или слични борби и неправедности на нивна кожа некаде на друго место. Значи, не само во Македонија, туку низ Балканот, на други места во светот. Кога ќе имаме таа некоја поврзаност, односно ние ја имаме. Верувам дека ја имаме и верувам дека треба да работиме кон активирање на таа поврзаност, за да можеме да се доповрземе и да се поврземе повторно кон тој некој кор, некој базичен папок на сите околу светот. Добро, меѓутоа политичко општествениот, па дури законски фрејмворк во кој што живееме, и самата велиш го стимулира, дури го наградува отуѓувањето, но дотолку повеќе и ја криминализира грижата. Значи, тоа можеме да го видиме и преку одредени макрополитики на земјата, како например имигрантските политики или политиките кои што ги засекнуваат оние кои што им помагаат на бегалците, кои што денеска ги викаат нели мигранти. Значи, до таа точка што кривично се гонат луѓе кои што помагаат. Де факто грижата е криминализирана. Како воопшто да се тргне до таква трансформација за каква што збориш, бидејќи во некои дискурзивни кругови тоа се вика радикална грижа за другиот. Таа не само што е дестимулирана, туку е и казнива. Да, дефинитивно живееме во свет и во општество кое што како што многу објасни, го го прави тоа да прави атмосфера на, и не само атмосфера, туку и структура на, на дефинитивно недозволување на, на таквите чувства. Она што мислам дека, дека е одговор на тоа е радикалната солидарност. Емпатијата, верувам дека сите ја имаме како живи суштества и дека треба да ја негуваме, но она што ни е уште попотребно е олицетворение на таа емпатија и солидарност во нашите акции, во нашето действување. Доколку ете еден едноставен пример, доколку еден е криминализиран или затворен, носен во полициска станица заради тоа што подал рака или помош на некој кој што бега од многу полоша ситуација, тогаш дали би било така доколку сме 5 или 10 или 15 луѓе кои ќе го направиме тоа, сите заедно и во исто време. Мислам дека би било многу поразлично. Тоа е примерот на многу неелоквентен македонски во моментов, да се каже дека колективното действување, колективната акција ќе едноставно прави да сме појаки, да и помогни и да ја иницираме таа некоја искра на ќе го направам она што треба, не она што системот ми налага, туку она што вистински како човечко суштество треба го направам за некој друг кога гледам дека му треба помош. Важно ми е кога збориме за овие работи да истакнеме дека кога збориме за грижа, не збориме само за онаа nurture, за нега и грижа за послабиот или за некој близок, за Medicare или за градинка, туку зборуваме за грижа која што дури во некакви политички рамки е криминализирана. Можеш ли да ми кажеш кои се изворите на емпириско знаење на ваква феминистичка трансформација? Дали ја гледаш некаде, од каде учиш, од каде се инспирираш, бидејќи за почеток треба да истакнеме дека не случајно зборуваме глобален север, глобален југ. Мислам дека повеќето доаѓаат од глобалниот југ, повеќето доаѓаат од земји и општества со обоена кожа и повеќето доаѓаат од да речеме локални заедници, автохтони заедници кои што можеби немаат висока стапка на високо образование и експертиза, меѓутоа ја имаат онаа генерацијски стекната фронтлайн мудрост околу, да речеме, грижата, што може да биде и управување со одреден ресурс, или грижата може да биде и, не знам, демократско спроведување на одредена јавна услуга или што и да е. Бидејќи знаеш она грижата и кога зборуваме за феминистички принципи, грижа, мислам дека повторно тука имаме опасност од стереотипизирање и ставање во оваа рамка претходно која што ја спомнав, а зборуваме за многу поголеми концепти од тоа. Да, мислам дека треба да се дозволиме и да го проблематизираме и наративот на дискурсот помеѓу глобалниот север и глобалниот југ. Како што и самата кажа, повеќето сме од глобалниот југ. А кој го прави, кој има дозвола, системска дозвола, да го креира дискурсот на тоа кој е од глобалниот север, а кој е од глобалниот југ. Повторно се оние истите истата елита, истите која доаѓа од истите држави, која што го прави тоа и која што иницира разговори кои не се базираат на нашите реални искуства, на повеќето од нас. Она што го спомна дека повеќето сме од глобалниот југ, Тоа е всушност, според мене, е некоја наоѓање на некоја рамка, на веќе рамка на действување. Значи, и тоа е нешто што Арundhati Roy го вика во еден од деловите кои ги извадив. Запомнете го ова, ние сме многуте, а тие малкуте. Ние им требаме повеќе од колку што тие ни требаат нас. И кога ќе го сватиме тоа дека ние сме 99%, а тие се таа елита некоја е 1 или 2 или 5% од глобалното население, тогаш веќе почнуваме да сваќаме дека не само што имаме моќта на броевите, туку гледаме, можеме повеќе да видиме дека ние ги имаме и алтернативните модели кои не се капиталистички и патриархални, туку се буквално модели на действување, на грижа, на управување со ресурси, но и со процеси кои што директно позитивно влијаат на благосостојбата на нас самите и на нашите заедници. И кога ќе сватиме дека ние ги имаме веќе тие модели, од например, малите жени фармери, малите жени земјоделки, па се до борбата за репродуктивни права, до земната поддршка на трансродовите лица и полово-флуидните лица, па се до борбата против малите хидроцентрали, до борбата против екстрактивната индустрија во југоистокот, гледаме дека ние ги имаме овие иницијативи дури и кај нас. И тоа влева неверојатна надеж и верба дека можеме подобро, дека доколку научиме која е базата на овие действувања и гледаме и наоѓаме начини да заеднички ги градиме и базата, но и омножувањето на ваквите модели, тогаш гледаме дека всушност можеме да го изградиме тој некој поправеден и одржлив свет. Супер што отиде наваму, сакам да се задржиме на ова малце повеќе. Баш тоа сакам да позбориме како изгледа, што значи тоа да се бориме за феминистичка трансформација или за феминизација, еве на работните услови или што е да е поголемата слика. Јас кога размислувам за тоа на кој начин ни ја имам јас самата како лидерка на некакви процеси внатре мојата организација и јас како дел од некакви колективи, на кој начин ни го имам направено тоа, и многу често кога разговарам се гордеам се тоа, се фалам, меѓутоа мислам дека онаму каде што јас сум успеала е тоа е да не се само експлоатирам ниту себе си, ниту колегите, да не се прекаријатишеме. Мислам, тотално знаеме каква е работата кога си фриленс, кога си во цивилно општество, кога професијата не ти е баш дефинирана. Колку што има флексибилност, толку има и тотално нерасчистени, како се кажа, граници, работни часови, платен труд, неплатен труд, што правиш од страст заради тоа што дискутираш во моментот, а што работиш екшели за работата твоја. Значи, тоа е единствено, да речеме, кое што и тоа го кошта човека многу, жена особено. Меѓутоа, тоа е еден од начините на кои што јас мислам дека со таа радикална грижа и за другиот, и за себе си сум создала некакви услови во кои што и оле може да се зборува за некаква феминистичка трансформација. Понатаму, не знам, повеќе мали ресурси споделени стануваат еден заеднички голем извор на ресурси, кои што може би не толку свесно, меѓутоа веќе во разните субкултурни кругови во кои што живеам и постојам и работам се случуваат. Меѓутоа, еве да речеме, истражувавме и работевме со Петар Клинчарски и со Иван Менкиновски за околу законот за земјоделски задруги во Македонија. Па стигнавме и до жени, што ги спомнуваш, жени земјоделки и кои се проблемите со кои што се соочуваат тие, почнувајќи од законот за наследство на имот, па се до услови за поимање амба, олеснување на нивниот живот доколку имаат повеќе деца или така натаму, и стигнавме до тоа дека е потребна феминизација на работните услови на жените фармерки или земјоделки. Меѓутоа до тие сознанија на вистина тешко се доаѓа. Кога збориме за феминизација на еден работен простор или на процеси или еве и на цели институции како држави, не зборуваме тука да имат постојано достапни улошки for free. И тоа, меѓутоа, и нешто друго. Така да и ти доаѓаш ете од оние исклучително успешни, но како што гледаме, се уште незавршени приказни и борби против рудниците во југоистокот. Кажи ми буквално како би изгледала, што би требало да направиме, како би изгледала феминистичката трансформација на, еве да речеме, еколошкиот активизам кај нас, или барем она активизмот на цивилното општество. Мислам дека би било премногу арогантно од мене да кажам дека знам дека одговорот. Замисли го невозможното. Да, да. Но тоа што го замислувам и што знам дека е возможно и нешто за кое што веќе корените се пуштени е заедничкото действување. Е сега, тоа е едно нешто кое што најпрвин за да го разложиме, за да стигнеме до феминизација на феминистичка трансформација на иднината, мораме гледаме дека има многу иницијативи, многу групи кои работат на неверојатни нешта кои ги прават животите на нивните заедници многу многу подобри. Многу од нив веќе ги спомнавме, нема да ги повторувам, но она што од секогаш ми било тешко е гледање, односно не гледање дека се истите угнетувачи, иако се манифестираат на различни начини во борбите кои што ги водиме. И така што пак се навраќам на тоа заедничко колективно работење и действување. За потребната феминизација, односно феминистичка трансформација кон тоа општество, мислам дека мораме да ги имаме тие тешки разговори кои се нашите, и тоа го спомнувам во текстот, но е нешто кое што ме фасцинира во последно време и за кое имам разговори со радикални афрофеминистки од афричкиот континент, но и насекаде распространети насекаде во светот, а тоа е non-negotiables. Кои се нашите принципи за кои не преговараме? Значи, ние, доколку ние решиме сега заеднички да действуваме кон таа иднина, кон таа трансформација, градиме заедничка платформа, како што, например, коалицијата на едината за која што може да спомнеме нешто понатаму, но ја градиме, например, таа некоја заедничка платформа. Мора да ги имаме тие дискусии како ќе биде таа еднина, кои се нашите принципи, како прво за нашето интерно действување, кои се нашите принципи за како ќе се однесуваме едни со други, кои се нашите принципи за поставување на барања на моменталните политички елити, така? И дали воопшто сакаме да действуваме или да бараме нешто од тие елити кои што гледаме дека нема да работат во наша корист, си работат во своја. Дали сакаме да бидеме надвор од тој некој апаратус? Тие се дискусии кои што не може еден, двајца или петорица да ги имаат, туку мора да ги имаме колективно. е сега. Па дури овие некои наративи кои што ги спомнуваме на грижа, на радикална грижа за себе, за другиот, за природата, тоа можеби тоа се е дел од нашите non-negotiables или можеби не се, но сепак треба да биде оставено на таа некоја на тој некој колективен собирок на сите овие мокни иницијативи да одлучат заеднички. Супер, супер што ја спомна и коалицијата за трансформација на едината, пошто од таму всушност и поттекнуваат и овие наши обеди и дружења и соработки. Во рамки на таа платформа веќе се сработени некои важни работи, ај уште за тоа да кажеме, бидејќи мислам дека и со здраве тоа го зборевме прошлиот пат, као наративно, као македонци се гледаме као центар на светот, а со овие кул работиве не се гледаме како дел, не се она центар, туку никако дел на од светот, знаеш, као борба против екстрактивизам, борба за зачувување на одредени природни ресурси, кои што навидум делуваат како симпатични еколошки изблици, но всушност се феномените со најмногу трансформирачки потенцијал, според мене. Fridays for Future, коалицијата, што имаше друго во тој контекст? Да, значи, она што се започна со коалицијата на еднината, значи, најпрвин да спомнам кратко дека тоа се уште почетоци, иако веќе има поминато, речи се, цела година, ако не и повеќе од нашите среќавања. Не, помалку, во февруари. Февруари, ама да не беше лани февруари. А, не. Февруари овој. Веќе се измешани. Февруари година. Започна некои од тие разговори започна уште во септември лани, значи точно дури повеќе од една година, на кои што беше присутен и здраве и многу други, но беа, мислам дека многу од нас бевме инспирирани од не само од нашите локални борби, туку и можноста и потенцијалот за да се слушне нашиот глас надвор од Македонија исто така. И со тоа се навраќам на делот на почеток каде што реков дека имаме многу што да понудиме за светот да се инспирира од нас. Значи, освен тие борби, интересно беше што ете таа некоја рамка, некој дискурс на активизам за општествена и еколошка и климатска правда, моментално во светот е зелениот договор, Green Deal, Green New Deal. Што со тоа? Во ред, супер, ние може да ги следиме тие трендови, но дали и како треба да ги следиме тие трендови? И со тие некои чувства дека ни е потребно заедничко, действување, дека ни е потребна соработка и цврсти и мокни сојузништва помеѓу иницијативи, не само нели како што започнавме со иницијативите, локалните иницијативи во југоистокот против родниците, туку буквално со многу повеќе, со сите овие кои што ги спомнав, не само за еколошка правда, туку и за социјална, за општествена правда и праведност. И со тоа некако идејата беше окей, супер, идеално е тоа што можеме оваа рамка некоја глобална да ја земеме и само да ја искористиме како таква да биде инспирација за наши заеднички колективни разговори. Па така и тоа започна. Кои би биле односно така тоа беше инспирацијата за почетокот на коалицијата на еднината. Но како што продолжувавме натаму, потребата за градење на таа некоја заедничка визија и се уште не дискутирани тие non-negotiables и тие принципи беше таму, така што идејата сега во моментов е градење на платформа каде што индивидуи, групи ќе можат да ги постираат, да ги додадат своите визии за, рековме, Македонија во 2030 година, бидејќи го земаме тој некој таа некоја година како milestone, или според IPCC имаме само толку време за да го смениме начинот на функционирање на глобално ниво, иако во загради овде би моралам да кажам дека тоа е многу разводнето на некој начин барање, бидејќи луѓе и заедници во моментов се справуваат со климатската криза и во моментов се справуваат со многу со едноставно резултатите на капиталистичкиот хетеропатриархален систем. Така што таа некоја идеја за заедничко организирање, но и визионирање како прво, која е нашата визија, како сакаме да изгледа таа иднина, беа потребни и поради тоа се започна со градење на платформата и со коалицијата, каде што ништо се уште не е дефинирано, сите се добре дојдени, за да смениме се, потребни ни се сите, тоа го знаеме. Така што, не знам колку бев јасна, ама тоа се почетоците на коалицијата и почетоците на како ние може да го направиме тоа заеднички. Го следиш ли, бидејќи гледам дека постојат и дури онакви формални институционални процеси на ниво на држави околу работење на националните зелени договори? Следиш ли таа работа во нашиот регион? Да, мислам дека денеска беа некој се случува, значи денес, четврток, 22 октомври, се случува некои малку поофицијални разговори, каде што беа презентирани насоките за зелена агенда за земјите од Западен Балкан од страна на Европската комисија. Но значи тие насоки се веќе таму, по институционализирани во моментов на тоа некое ЕУ ниво, и ќе бидат представени средината на ноември во Софија, на самит во Софија за балканските држави, односно за државите од Западен Балкан. Тоа мислам дека ќе биде идеален момент да кажеме дека ние имаме People's Green Deal, ние имаме буквално визии и соберени принципи од страна на луѓето, од страна на оние кои што десуваат во различни сфери, значи не само во заштита на животната средина или против климатската криза, туку во заштита на било кои човекови права. Така, значи имаме такви визии и такви принципи кои што се уште отворени за инпут од било кој, така што може да ти ги пратам линковите и да ги споделиме доколку. Да, за тоа и те прашав, бидејќи видов дека се случува тоа нешто. Освен што ете ме вклучуваш во некои вакви процеси, не знаев на кое формално ниво ова што се случува. Кај нас па може да биде добра прилика да се вмешаме таму. Симона, фала ти што со твоето знаење, со твоите идеи ме инспирираш мене и си ми помогнала мене да си расчистам за тоа некаква иднина сакам и замислувам, туку барем околу некои фундаменти на иднината која што ја замислувам. Би било интересно дека она што мојот take away од разговорот со Здраве беше дека потребно ни е соочување со непријатната вистина, а она што ќе го земам од тебе дека вториот чекор е поставувањето на the non-negotiables и веќе ми звучат како два многу прецизни чекори во процесот на трансформација, системска трансформација на едината, односно процесот за кој што се осмелив да мечтам во оваа публикација во која што учествуваш. Така да, тука би ти се заблагодарила за одвоеното време и за вложениот труд и за се во иднина што колку натаму ќе се споделуваме на овој начин и на кој што ќе работиме заедно. Некакви последни мисли, да не ти ускратив некоја идеја, доскочица или нешто што сакаш да кажеш, а немаше прилика? Па не, фала ти многу што воопшто ми даде простор да зборувам. Мислам, ние си ги имаме овие разговори, но ето да бидат делот и малку поголеми разговори е, мислам, исто така еден подчекор од тие чекори, каде што мораме буквално секаде и со секој да го разговараме ова. Така што би ти се заблагодарила уште еднаш, не само за поканата, туку и за цела ова иницијатива што ја правиш. Мислам дека ни е повеќе од потребна, очајно потребна. И ништо, само би рекла да секој кој што е барем малку инспириран и чувствува дека може нешто да се подобри, да подобрат за себе или за некој друг, за својата заедница, се приклучат на коалицијата на иднината, да придонесат до националниот зелен договор и до балканскиот зелен договор, бидејќи го имаме и на регионално ниво и на принципите, и да ја креираме таа иднина заедно, да не мечтаме, туку вистински активно да делуваме кон неа. Океј, фала ти, ме опоминува компјутерот дека батеријата ќе ме напушти сега, таман сме. Фала ти уште еднаш, Симона, и чувај се и поздравија Барса. Фала, исто и на тебе. Чао. Чао.